Дали секој од вас може да замисли едно средство кое што би ни овозможило сите наши идеи и замисли кои ги имаме со процесот како да научиме со тоа прашање да ги обедини, со што секој од нас би можел да избира според своите вкусови и желби. Одговорот на ова прашање е многу едноставен, бидејќи веќе постои вакво средство, а тоа е интернетот. На интернетот како медиум ќе се наврта малку подоцна, а сега би сакала да зборувам општо за медиумите. Медиумите се развиваат многу брзо, така што ние сме под нивно влијание уште во првите години од нашиот живот. Тие се наоѓаат насекаде околу нас, во автомобилот, на улица, во училницата, а навикнувањето на нив е толку брзо и неприметно. Исто така, можеме да кажеме дека неоспорно и огромно е нивното влијание врз образувањето и врз културното збогатување на младите кои што нив ги користат. Сакам да се надоврзам дека влијанието на медиумите речиси можеме да го изедначиме со влијанието на воспитно-образовните институции денес, во последните неколку децении. Тие понекогаш дури се позначајни институции, воспитно-образовни институции од самото училиште. Зошто? Бидејќи го надминуваат во обем на публика, во обемот на заинтересираноста, како и содржините кои што тие медиуми нам ни ги нудат. Факт е дека денешните генерации, меѓу кои што сум и јас, се социализираат на многу поинаков начин за разлика од нашите родители. Електронските медиуми доминираат во нашите животи поради повеќе причини. Зошто? Под број 1, тие кога гледате телевизија, слушате радио или пак сурфате на интернет, никој, ама баш никој, не може да го одреди вашето ниво на образование, вашите семејни односи или пак условите во кои што вие живеете, додека пак таму во училницата, тоа го знаат и учениците и дел од професорите. И втората, поглавна причина е тоа што, користејќи го интернетот, вие немате страв од никакви педагошки санкции, кои што се својствени за класичното традиционално училиште. Сега ќе се навратам на информацијскиот бум, кој што настана со појавата на интернетот. Децата денес најповеќе ги користат социјалните мрежи Facebook, Twitter и Instagram. Фејсбукот е најглавна социјална мрежа помеѓу нас младите, во која што на опцијата Newsfeed можеме слободно да најдеме огромен број на коментари во врска со некој јавен проблем, па до некој локален настан. Од друга страна, Twitter е исто така популарна социјална мрежа, која што често ја користиме за да можеме да објавиме некои податоци со ограниченост од околу 140 зборови. Од друга страна, тука ќе застанам и ќе поставам едно прашање. Дали сите знаеме или имаме учено како да ги конзумираме горе наведените медиуми? Ова го прашувам бидејќи во нив може да се нудат содржини со дискутабилен квалитет, оправдани само со фактот дека имаат неверојатна гледаност. Сега тука ги повикувам просветните работници, односно наставниците во основните училишта и професорите во средните училишта. Тие треба да бидат еден вид на посредници помеѓу учениците и медиумите со кои што тие се запознаваат, да бидат советници при изборот на кој медиум ќе се користи, како и начинот на кој што ќе го конзумираат тој медиум. Сметам дека веднаш треба да се почне со перманентна едукација на децата, кои што се сега во основните и средните училишта. Според моето мислење, во основното образование, во рамките на предметот граѓанско образование и во средното образование во рамките на предметот социологија, треба да се воведат часови на кои што учениците ќе изучуваат како да станат медиумски писмени и како да можат правилно се однесуваат на интернет, односно се заштитат од тие непријатни, несакани ситуации. За среќа, децата од нашата гимназија, некои деца, меѓу кои што сум јас, ја имаме таа можност, благодарение на нашата професорка по македонски јазик, кој што е поранешен новинар, да учествуваме на огромен број работилници, на кои што можам да речем дека стануваме медиумски писмени и знаеме како да препознаеме лажна вест, да ги користиме тие медиуми додека сурфаме на интернет. За крај сакам да го споделам моето искуство со повеќе размени во Франција, во кое што во последното училиште кое што беше наменето за архитектура и градежништво, децата кои што беа на смерот за архитектура имаа по 2 компјутери на кои што ги изработува макетите како да изгледа куќата, а додека пак оние деца кои што беа на смерот за градење, односно за практичен дел, калиграфија, резбање во камен, тие ги
ги учеа работите од оние кои што се повозрасни и поискусни, но интернетот беше забранет насекаде во училиштето, како и во самиот интернат. Сметам дека нашето образование треба да зема еден пример од поразвиените европски држави и како за крај сакам да истакнам дека онаму каде што македонскиот образовен систем го пресретнува онлайн животот на учениците, токму таму тие треба да се во симбиоза која што ќе резултира со поквалитетно образовани генерации, кои што во иднина ќе се носители на подобро и поквалитетно општество.